Слечиштето на регионалниот пат Штип-Пробиштип, кој однесе дел од патот за време на поплавите пред две години, е целосно санирано. Целиот зафат на реконструкцијата на слечиштето чинеше 14,5 милиони денари, средства обезбедени од Европската Унија преку програмата за санација на штетите од поплавите. Слечиштето во близина на селото Неокази, на 5 километри од Пробиштип, претставуваше голема закана по безбедноста на сообраќајот. Во доставената информација се вели дека санацијата е направена со примена на најсовремени стандарди, изграден е потпорен зид со анкери, шипови и поставен е систем за целосно одводнување, со што се решава опасноста од понатамошно оштетување. Според градоначалникот на општина Пробиштип Тони Тоневски, санацијата на слечиштето и стабилизацијата на теренот овозможува целосно враќање во функција на овој фреквентен регионален пат, која поврзува општина Пробиштип со источниот дел на земјата и ја подобрува безбедноста на сите учесници. За санација на инфраструктурата оштетена од поплавите кои ја зафатија земјата пред две години, Европската Унија обезбеди 10 милиони евра. Во рамките на компонентата за санација на транспортна инфраструктура, покрај слечиштето, целосно е завршена и реконструкцијата на патот во општина Конче, а во општина Чешиново-Облешево, кај селото Соколарци, направен е нов мост пропуст. Една од најголемите инвестиции е изградбата на нов мост на реката Брегалница во општина Зрновци, каде работите се изведуваат со пол интензитет.